Почитувани гледатели, драги пријатели и трагатели, добро ни дојдовте во втората емисија од втората сезона на Потрага по вредности. Мои денешни соговорници се мојот колега, соговорник и автор и коавтор на емисијата, отец Ивица Тодоров. Здраво, Ивица. Здраво, Дучко. Што ви кажал за почеток? Како решивме оваа емисија да ја одбереме токму оваа тема? Така, затоа што еве убаво спомна, значи ние се наоѓаме на втората сезона, имавме значи прва сезона со Потрага по вредности. Сега сме на втората сезона, имавме на емисија како Вовет, така. Зошто вредности, да се подсетиме. Така. И мислам дека е темата на оваа наша втора емисија, служењето како вредност е тема која е навистина актуелна денеска во нашето општество, па и во светот, тема која навистина заслужува внимание. Так. Мојот втор соговорник е доктор Коста Милков, инаку доктор по теологија, така? Да. Да. Денеска ја одбравме темата служењето како вредност и би сакал на почеток да почнеме од природата. Дали природата може да биде добар пример за служење, или позитивни примери да извлечеме од природата, меѓутоа и негативни примери како не би требало да се служи, односно односите помеѓу одредени суштества во природата и човекот во однос кон природата. Како прво благодарам за поканата во оваа убава емисија. Мило ми е што сум тука. И како второ верувам дека од сето она што ние го гледаме околу себе, како луѓе, кои се создадени од Бог, создадени да бидат негов образ и негово подобие, без разлика дека можеме да размислуваме како верници дека постојат суштества кои се создадени на некаква повисока инстанца од нас, дали духовна и интелектуална, се едно Библијата ни тврди дека врвот на Божјето создавање е човекот. Так. И во него се состојат или се содржат крајностите на она што Бог го создава во целата Вселена, а тоа се крајностите на она што го ликаме физички и материјално и крајностите на она што го нарекуваме невидливо духовно. Во таа форма, ние како луѓе, всушност треба да го рефлектираме целата Вселена, да бидеме мала Вселена, така речи. Так. И обдарени сме, всушност не да владееме со самиот свет кој ни е даден во непосредна околина околу нас, туку на таков начин да сме да влијаеме врз судбината на се што Бог има создадено. Оттаму како рационални битија, кои Бог ги создал, и битие кои се по неговото подобие и кои што имаат мандат од самото создавање, пред да се падне во грев, дека треба да се грижиме за природата околу нас, ние треба да рефлектираме и да гледаме што се случува околу нас. Има примери кои можат да ни покажат што значи да се живе заедно, што значи да се воспостави една хиерархија во која што всушност правилно се служи во групата и како едни на други во таа хиерархија во инстанца на припадниците на една групација би можеле да соработуваат со цел за секој член во една таква група да има благосостојба или бенефит. Так. И обратно, да гледаме групации и инстанци во природата кои ни посочуваат на тоа дека всушност групата ќе се разбие и ќе се растори кога имаме примери во кои што всушност само мокните, само силните, само големите би можеле да владеат врз оние кои се послаби и врз оние кои всушност не можат на овој или на начин да обстанат сами од себе. И како е погледнеме динамиката на тие две, да кажеме, тенденции, ние како луѓе треба да научиме која е всушност вистинската за човечкото општество, како прво, но како второ, пак ќе кажам, не е само да учиме од тоа, туку како ние да се вклопиме и да се вградиме во создадениот систем и на тој систем да му вградиме такво значење, таква вредност и таква иднина, што за сите суштества што Бог ги создал да биде подобро, вклучувајќи го и човекот. Така, отец Ивица, би било интересно и вие да кажете за односот на природата кон видовите што се во природата, меѓутоа и односот на човекот кон природата. Дали може човекот, нели е создаден на некој начин да раководи со природата? Меѓутоа, после неговото паѓање не е баш така, гледам, и од денешен аспект не е човекот може би добар пример што и другите треба да следат во природата. Значи, Косте убаво тоа го објасни, кој тој контекст дека дарот и одговорноста на човекот како врвно создадене битие од Бога во овој свет е тоа да му служи на Бога,
да и служи на природата, затоа што му е заповедено на Адам да се грижи за рајот и да го обработува и да го чува. Така е. Мислам, тоа е на еден начин пренесено на целиот создаден свет. Човекот е одговорен за овој создаден свет. Човекот е одговорен да го обработува, но и да го чува. Сега, интересен е моментот од што да го чува. Да. Значи, да го чува од злото. Затоа што злото е состојба на екзистенцијата, болна состојба на екзистенција, која од човекот, како што тоа го направи од прво создадениот Адам и Ева, па и од останатите луѓе, така злото и денеска од нас, однатре, ни го одзема тој дар, тој сенз, тој осет за служење. Значи, злото не турка во една состојба на само себе насоченост и само себе проценување, вреднување и ориентирање на нашите интереси. И сега кога човек, а тоа е егоизам, и сега кога човек се ориентира така, под влијание на злото, тој заборава дека поставен е во овој свет да служи. Но денеска, Братушко, како што и ти самиот приметуваш, и говоревме кога се подготвувавме за оваа емисија, ние говоревме дека денеска кога ќе се употреби овој термин служење, или подвиг, што ние би го нарекле, ова кај многумина предизвикува реакција на несогласност. Така. Значи, веднаш се отварат многу прашања тука. Кому да му служам? По кој мене ми служи? Па зашто јас на некој, што ја добивам од тоа? И така натаму. Така. Значи, ние гледаме денеска егоизмот, само себе оценувањето и само себе оделувањето од природата, од обштеството и оделувањето и губењето на осетот, на таа емпатија за обштеството, за оно што е заедничко, не турка во состојба на крајен индивидуализам. А крајниот индивидуализам не турка во состојба на крајно проценување за тоа што јас имам интерес од нешто или ако немам интерес, тогаш не го правам. И се многу интересна работа, кој во нас го диктира тој момент да проценуваме што ми е мене од интерес, што не ми е од интерес. Так. И најчесто тоа е задоволството. Е тоа е она, само задоволство, само проценување, само вреднување, без отргаме Господ како наш Творец, како критериум, го отргнуваме од себе Божиот откровение, го отргнуваме од себе она што Бог ни го дал внатре во нас како етичко мерилот, нашата совест, и кога ги отргнеме тие нешта, и кога во нас ке загосподари егоизмот, само себе вреднувањето, само себе оценувањето и дефинирање на себе си само како битие кое живие за некакво задоволство, тогаш ние стануваме битие кои навистина се одсечени, само затворени од општото, од заедничкото, од заедничките интереси и се гледаме само своите интереси и цели и тогаш ние навистина паѓаме во таа состојба да тотално го изгубиме тој мотив за служење некому. И тогаш ние не служиме, туку одработуваме за некого нешто, за некаква надокнада, за да од таа надокнада ние можеме да живееме некаков живот кој ќе ни овозможи некаков комфор и задоволство. Дефиниција на современото општество. Така, еве, од тоа што го кажа отец Ивица, доаѓаме до состојбите денеска отуѓеност. Човек од човек и отуѓеност, човек од природа, отуѓеност од се околу себе. Интересно е дека има примери и меѓу луѓето, и во природата, на она што веќе почнавме да го зборуваме, на поголемиот му служи на помалиот, посилниот на послабиот. Меѓутоа и обратно, големата риба ја јаде помалата, посилниот му наметнува правила на послабиот. Како тоа човекот да ги извлече позитивните примери од совеста, нели што е во него, и од природата што е околу него? Па јас би кажал дека Исус во ова ни е, како и во многу нешто, ако не во се, одличен пример. Так. Всушност, него му доаѓаат во неколку наврати неговите ученици, кои би требало, барем во тоа време, тие три години, додека тој ги поучува, многу так. Добро да го разберат, а се едно, не баш најдобро го разбирале во меѓувреме. Така што во неколку наврати тие доаѓаат кај него и му поставуваат прашање, кој е најголемиот во Царството Божие? Кој ќе биде најголемиот? Можеме ли да седиме десно и лево од тебе во времето кога ќе се обнови твојата слава и така натаму? Се разбира, кој е најголемиот? И затоа Исус во неколку наврати им зборува. Значи, зема едно дете и вели, еве ова дете го земам за пример,
кој сака да биде прв, најголем, треба да бидете како него. Не може ни да влезеш во Царството Божие ако не се сведеш на ова ниво на дете, кој укажува на тоа дека детето нема никаква гордост во себе, нема суета, а има доверба. И заборава, многу брзо заборава и знае како да прости. На тоа ниво Исус не вика да бидеме деца, не во смисла на детинести. Друга работа, што е според мене многу битна и важна. Исус вика, ако сакаш да си прв, биди последен, ако сакаш да бидеш значи тој што води, треба да бидеш слуга на сите. Так. И што сакам со ова да кажам јас, или што верувам дека Исус сака да ни каже преку ова работа и како тоа јас мислам треба да се рефлектира повторно, не само да ја гледаме природата, него се вон, се околу нас, почнувајќи од нашето човечко општество. А тоа е следново. Сето она што Бог ни го дава како вредност, таа е трајна вредност. Таа вредност не е само за сега и тука. Така што слугувањето е веќе награда сама во себе. Ние многу пати си мислиме, аха, ќе служам тука, за да бидам прв во небото. А всушност Исус сака да ни каже, служи тука, бидејќи оваа вредност е вечна и така ќе биде и во небото. Ако сакаш да бидеш прв, треба да имаш срце на слуга. И оттаму ние ги гледаме и во развојот на христијанската традиција, гледаме всушност некои од најголемите и најмаркантните мислители кои оставиле голем печат на духовно развој на духовноста во сеопшто во христијанството, ќе зборуваат за хиерархиите. Тоа ќе биде нивна кованица, тоа е кованица на, да кажеме, на Диониси. Да, за хиерархијата. И каде што недвосмислено се покажува дека почнувајќи од Бог како Света Троица, па престолите он што ги наспомнува таму и така натаму, пархе, серувими, серафими, архангели, девет и така, не е битно да не ги набројувам. Секој всушност што е повисок, има улога да му помогне на понискиот ред од хиерархијата да го доживее најголемото што може да му го понуди за слава на Бог. Оттаму јас велам, служењето те прави прв, не затоа што после секој тебе ти служи, туку те навикнува вечно да служиш. Така, отецивица Коста добро каже дека Исус е примерот за служење. И ти можеш, сметам добро, да се надоврзеш како тоа Исус Христос е нашиот најдобар пример за служење. Предмако спомнав тој момент дека кога човек, кога една личност ќе се отуѓи или или себе си ќе се испразни за божественото, за божествените вредности, за божествениот призив, за божествената визија на постоењето, кога од себе ќе ги истисне тие елементи што Господ ни ги дал за да се проверуваме себе си какви сме или дали сме вакви или онакви во етичка смисла на зборот, тогаш ја губиме таа свесност за служење и затоа што свесноста и потикот и поривот за служење доаѓа од љубовта. Так. Сега, она, повторно се надоврзам на Коста, секи кажат некој, ова се, ува в тим се договориле, што ќе зборува. Да. Да. Но тоа е тоа. Значи, кога се говори за небесната иерархија или хиерархија и така натаму, ова, во таа небесна хиерархија, оно што е на повисок духовен степен, на повисок степен на совршенство, на битие, на постоење, им служи на тие што се, условно речено, под него. Условно речено. Так. Кои се на понизок степен на духовен раст или духовно усовршување на нивната личност. Така да, кога ќе нурнеме длабоко во Божиото откровение, кога се нурнеме длабоко во тоа што Бог ни го открива, ние разбираме дека најголемиот слуга, најголемиот служител во сите нивоа на постоењето е Бог. Отецот преку својот син, Логосот, во силата на Светиот Дух. И потоа, оние ангелски существа од Бога создадени, кои му се уподобили на Бога, кои се најблиско до Бога, кои ја примаат таа божествена, нетварна, светлина, љубов и така натаму, и потикнати, водени, хранети од таа љубов, тие им служат на останатите. Е сега, истиот принцип е во овој свет. Так. Оној човек кој е свесен за оваа визија, за овој дар, за овој потик, за оваа вистина и така натаму. И во себе не само на мисловен план, не само како рационална вистина ја има доживеано Божјата вистина, ова Божјата љубов, туку на вистина ја доживеал Божјата љубов како релација со Творецот, како релација со оној кој е најголем слуга, тогаш таквата релација, таквиот однос, таквото хранење со Божјата љубов во таквата личност потикнува служење. Затоа што не може на друг начин да му благодариш на Бога за целиот тој наплив на љубов, на вистина, освен тоа ако не им служиш на други.
Нема друг начин на благодарност. На благодарност. Како? Како ти му заблагодариш на Бога? Кога Он ти дал такви состојби, ти дал такви блаженства внатрешни, сознанија, богатство на постоење. Единственото нешто е тоа да го преточиш во служење на другите. И сега, Христос, овоплотениот Син Божи, Логосот Божи, кој стана вистински човек, Бог кој стана човек, ова ни го говори во светот, овие негови зборби се запишени во Светото Евангелие според Матеј и така и се договоривме. Значи, во секоја емисија да имаме еден цитат ова од Светото Писмо кој ќе биде така темелен, ова кој ќе биде квас или сол или суштина на темата. Така. Ја мислам дека ова што го говори Христос, а го запиша Светиот Апостол Матеј, е може би темел за ова што ние го говориме. А Христос вели вака: И Исус, кога ги повика, се мисли на своите апостоли, им рече: Знаете дека князовите народни владеат над народите, так, и управниците господарат над нив. Меѓу вас пак нека не биде така, а кој меѓу вас сака да биде поголем, нека биде слуга. И кој сака меѓу вас да биде прв, нека биде роб. Тука пишува слуга ушеднаш, ама во оригиналниот текст пишува дулос, што значи роб. И сега, потоа Христос вели, како што и Синот човечки не дојде да му служат, туку дојде да послужи и да ја даде душата своја за откуп на мнозина. Так. Значи, самиот Христос, самиот основач на црквата, на новозаветиот народ Божи, самиот оној кој ја возглавува црквата, единствениот посредник меѓу новозаветниот народ Божи и небесниот Отец во силата на Светиот Дух, Христос, за нас се расмнати и воскреснатиот. Тој ни го вели ова како принцип, како вредност. Так. А помеѓу вас да не биде така, како што тоа го прават князовите и управниците. Так. Значи, вие сте поставени да служите. И оној што сака да биде прв, нека биде роб, нека им служи на другите. Е сега, навистина, за да може да се актуализира ова во личниот живот на секој христијанин, без разлика на која, на кое место во хиерархијата на црквата е, тоа не може да се оствари ако таа личност нема остварена љубов. И затоа, по принципот на тоа кој каде треба да биде во животот на црквата, во некаква црковна хиерархија, принципот доаѓа од таму. Колку повеќе љубов, колку повеќе спознание или доживување на Бога и единство со Него, колку повеќе присуство на Светиот Дух, толку повеќе имаш можност да бидеш во повисоката иерархија на црквата, не за да им владееш на другите, туку да им служиш на другите. Да служиш на. Значи, ова една работа е еден, ајде така да се изразам, обичен верник, значи обичен христијанин. Тој има голема одговорност како член на царското свештенство. Но уште поголема одговорност има дјаконот. Уште поголема одговорност има презвитерот, уште поголема одговорност епископот. Има епископот на црквата. Така е. Значи, колку повеќе повисоко во иерархијата, толку повеќе одговорност, а одговорността ти доаѓа од даровите што Господ ти ги дарил за да им служиш на луѓето. Така. А ние со која цел им служиме на луѓето? Им служиме на луѓето за да на луѓето им помогнеме да учествуваат во Христовата искупителна жртва, во победата над злото, во победата над она состојба која нас не турка, во состојба на егоцентризам и во состојба на алиенација, отуѓеност од Бога и од себе, да не служиме, так, во состојба на егоизам, подлос и отпадништво. И ја воспоставуваме на крајот на Криштата мандатот што Ивица го спомнуште на почетокот. За што да правиме? Да се грижиме за Едемската градина, за тој свет кој Бог го создава за нас, да се грижиме за него, бранејќи го од таквиот, да кажеме, на ентропија или од можноста за распаѓање, или од можноста за враќање во некакво ништавило што по дефиниција е зло. Дури и таму во вториот опис на создавањето на светот, нели, имаме два описа, прва и втора глава од првата книга Мојсеева, во втората вика, и немаше во Едемската градина, се уште немаше никакви растенија, немаше нити билки, ни дрвја, ама имаше две причини зошто. Првата вика, Бог се уште не беше пуштил вода, ама втората која беше? Немаше човек за да го обработува, така, и да се грижи за него. Тоа е мандатот, тоа е главниот мандат со кој што се очуваме.
Подготвувајќи се за оваа емисија, јас најдов тука еден цитат за различните начини и степени на служење на луѓето, на ближните. Прво се вели служење со давање материјални добра, помош на сиромашните, физичка помош во неволја, кај болните и несрекните. Значи тоа е првото ниво. Второто ниво е давање духовна помош со материјални дарови. Второто е давање духовна помош за душата со молитва, со пример, со разбирање, со милостиво срце, со имање терпение, со смирување пред ближните. Тоа е второто ниво. И третото ниво на служење е полагање на животот и страдање за ближните. Она нема поголема љубов од тоа некој да го положи животот свој за ближниот свој. Дали се согласува со Коста? Во целост. Со не, во целост. Брате Коста? Да, во целост се согласувам со оваа изјава. И повторно ќе кажам, ние се што правиме во овој свет, не е нешто дека рефлектираме нешто што не е веќе вградено и вклопено во животот на Создателот. Так. А тој себе си се објавува, таков каков што е кон нас, како еден единствен Бог, во три лица. Так. И веќе од самиот почеток ни посочува дека иако тој е една суштинско едно, во него веќе се создава простор за три. Так. За една динамика во која што заедно секоја од тие личности остава простор за другата и сака всушност да биде таква платформа за другата личност преку која што таа целосно ќе се прослави и ќе се реализира себе си, така да се изразам. И тоа постои еден таков теолошки термин, да го наречеме, кој се вика перихореза, каде што секое лице целосно проникнува во суштината на другото и не постои никаква застој и задршка тука. И тоа е идеалот на Создателот. Всушност, кога тој почнува да создава од ништо, бидејќи тоа е, тој создава во ништо од ништо Бог, бидејќи тоа е суштинското нешто, тој на еден метафорички сепак начин да зборуваме, сеедно создава простор во, на некој начин во себе си за некој друг. А тоа е веќе по дефиниција само откажување. Секој чекор од овие што вие ги спомнавте, од материјалното, духовното, до само жртвувањето за другите, во себе го носи никулецот на само откажувањето. Ама не на само откажувањето по дефиниција на некакво умртвување на животот или умртвување на себе си, за да се постигне некаква или ништавило, како што е нирваната во будизмот, или пак некакви елисејски полиња, каде што секој ќе биде гроф или лорд, каде што ќе има замок, зелена полјана и доле плажа пред себе си. Ни случајно. Туку е тоа град, тоа е визијата за новото небо и новиот Ерусалем, каде што секој треба да дојде блиску до другиот и да му служи на другиот и да го прифати во своето присуство на таков начин, каде што нема задршка, нема предрасуда. Нема никакви елементи на личен интерес со тоа што се приближувам до другиот, туку сум целосно отворен за присуството на другата личност во мојот живот. И затоа само откажувањето во христијанството, зборуваме само откажувањето, е врвниот начин на реализацијата на Божјата умисла за како светот треба да обстојува. И повторно јас велам, само откажувањето не е само принцип кој што почнува и не води до некаде. Туку е начин на постоење и во Царството Божие. Со само откажувањето тука, ние всушност градиме царство кое станува подобно за доаѓањето на она славно и целосно воспоставено царство што Исус го почна со воскресението, а ќе го заврши со своето второ доаѓање. Така. Интересно е, размислувајќи за оваа тема, денове ми текна една случка уште од детството мое. Имаше еден ученик што освои прво место во некоја област. И една новинарка го интервјуираше. И нормално го пофали дека е тој најдобар во републиката, во Македонија, од таите области. И кој го праша, што сакаш да бидеш кога ќе пораснеш? Тој рече, сакам да бидам служител. И новинарката се изненади, дете на таа возраст одговара дека сака да биде служител. Сега не знам тоа дете што стана понатаму, меѓутоа како желба многу е ретко тоа некој тоа да го каже сакам да бидам служител. Можеби само тој го превел зборот министер. Точно. Можеби сака да биде министер. Сега ние говоривме за тој момент на Божјето откровение, на Светото писмо, на црквата, на новозаветиот народ Божји, на служењето како вредност кај нас христијаните така натаму, но христијан и животот како христијанин не се ограничува само кај нас во црквата, во црковната заедница. Так. Ние како христијани сме сепак и обштествени битија и ние како обштествени битија треба
оваа вредност на служење да ја актуализираме и во обштеството, во заедницата каде што живееме. Без разлика дали сме министри, дали сме председатели, дали сме директори, дали сме бизнисмени, дали сме автомеханичари, дали сме лекари, не е битно која функција имаме во обштеството, но секоја функција ние како христијани треба да разбереме како служење на другиот. Служиме или како добар пример, или како негативен пример. Позитивен. Сега, за жал. Тука доаѓаме до прашањето, може ли човек истовремено да им служи на двајца господари? И Коста, Косто, тебе да тоа. Ако ве, исто интересна е работава, колку убаво се надобразуваме со Отец Ивеце по сите овие прашање. А тоа е дека ќе одговорам и на вашето конечно прашање, дали може човек да служи на два господари, мораме да го квалификуваме. Бидејќи ние всушност сме сами по себе секогаш многукратни идентитети. Значи, јас сум, во мојот случај, сум и татко, и сопруг, и син, и многу идентитети, што во многу елементи јас всушност служам на повеќе инстанци, така да се изразам. Оно што Исус го поставува како прашање за двајца господари, ќе дојдеме до него. Но како ќе дојдеме до него? А тоа е, јас би рекол, кога веќе зборуваме за општеството, кога веќе зборуваме како да се служи, спомнавме министри, спомнавме веројатно премиер, не е битно, лекари, вклучувајќи го, и луѓето што се вклучени во комуналната хигиена. Правилно, кога цело тоа би било воспоставено, секој би требало да може да си ја работи работа со достоинство, да ја работи, и секој да може во неа да најде определена сатисфакција дека вистински придонесува за благосостојбата на севкупното општество. А ова релација со еден друг дел од целото писмо би можел да е поврзан, а тоа е Псалмот број 37. Таму псалмистот пишува дека всушност Бог ја ветува земјата, ветената земја станува збор, кога Израел ќе излезе од Египет, да стигне во таа ветена земја, и ми ја ветува, ама на кого му ја ветува? Ми ја ветува на тие што му се послушни на Бог, и тоа не е тоа некоја си арбитрарна послушност, туку луѓе што се грижат за правдата, за вистината, кои ги љубат ближните, кои ги љубат тугинците во своите редови. Тоа многу пати се нагласува. Тие го напуштаат Египет. Египјаните се всушност првите луѓе што мислеле, не да кажам античките грци, првите луѓе што размислувале за себе како автохтона раса. Што тоа значи? Израснале тие од земјата околу Нил, и тие се првата примарна раса човечка, сите други што се дојденци се секундарна клас. И земјата им припаѓа по дефиниција. Ние изникнавме од неа, таа е наша. Бог им вели вака. Во примарна смисла на зборот, земјата може да биде само Божја, бидејќи тоа ја создава. Во секундарна форма, јас ви ја дарувам оваа земја, ама како ви ја дарувам? Блажени се, кои? Кротките, правдолюбивите и така натаму. Зошто? Тие ќе ја наследат земјата. Значи, постои систем преку кој што Бог ни ја дава земјата. Оттаму, ако веќе станува збор за некои премрежени, с кои што еве нашава земја минува веќе 25 години или не знам колку, и ако го спомнеме дури зборот патриотизам, да се сетиме дека не станува збор за тоа дека ние сме се родиле тука, моите предци биле тука 500 години, 800 години, и по таа дефиниција ова е на некој начин мое. Според Божите правила, вели вака, земјата ќе му ја оставам на тој што е правдолюбив, тој што ги сака ближните, ги сака тугинците, дури и своите непријатели. Само по таква дефиниција ние можеме да создадеме земја во која што секој е добредеден, секој во неа се чувствува безбеден, но истовремено и секој во неа се чувствува полезен и потребен. Добро, Отец Ивица ќе продолжи ова што јас го спомнав за служењето на двајца господари. И не го дадав одговорот последното за двајца господари, да знам дека не го дадав. Само ќе го квалификувам и може Ивица да го заврши, а тоа е дека Исус таму зборува, и тоа многу недвосмислено упатува на еден од изворите на искушенијата на кој што Исус му е даден. А тоа се моќта преку парите. Мамон, тој го нарекол, дека не можеш да му служиш на мамон, богот на парите, и да му служиш на живиот Бог. А тие, всушност, Исус го победи тоа искушение. Му беше дадено во Лука 4 глава, кога пред од пустината кога се наоѓа, едно од тие искушенија, вика, поклони ми се, му вика, ѓаволот, и ќе ги дадам сите овие богатства, ќе бидат твои. И Бог му вика, ова Исус му вика, нема. Го цитира Светото писмо и вели, нема, ќе му служиш само на единствениот создаден Бог. Така што тоа така треба се квалификува, но еве Отец Ивица нека додаде што тој мисли дека треба да така каже. Интересно е ова, Коста, што го зборуваше, колку некои нешта си остануваат исти, не се менуваат, како автохтон народ.
изникнат од земјата. Тоа го има не само кај нас одека, на Балканот, туку и во целиот свет, сите мислат значи дека тие се примарни, другите се секундарни. И ова искушение да се служи на двајца господари. Исто време јас на земјата да си поминам убаво, да си бидам комотен, ама и во Царството Божие. Да стиг... Можно ли е тоа? Да, тоа автохтон, тоа значи одречување на Бог. Турка египјаните има оправдување за тоа што нивното верување и така натаму. Соодветувало, да, има разни тамо, има нешта кои може да се говорат околу тие нешта што тоа значило. Но, например, за луѓе кои се декларират како христијани, кои припаѓаат на христијанската традиција, еве да не кажам дека се некои верници, членови на црквата, активни и така натаму, сепак припаѓаат на таа христијанска традиција и на тој културолошки христијански вредностен систем. Так. Значи, во христијанството имаме нешто што се вика идол. Тоа е нешто што ние го доживуваме како Бог, но тоа не е Бог, тоа е промашување на Бог. Како замена за Бог. Како замена за Бог. И всушност, ако нешто е страшно и, еве ќе го употребам тој збор, одвратно во очите Божие, е кога ние велиме дека се поклонуваме на живиот Бог, а всушност и правиме идоли и им се поклонуваме. Например, национализмот е еден вид идол. Так. Не говорам за патриотизмот. Па дури не говорам за национализмот разбран како патриотизам. Но национализмот разбран како шовинизам, тоа е веќе идол. Кога својата нација ќе дигнеш на ниво на идол. Кога својата земја ќе дигнеш на ниво на идол, кога својата идеологија ќе дигнеш на ниво на идол, својата партија, својата не знам програма, својата визија за општеството и така натаму. Или своите вредности под наводници, со кои вредности ти ги споредуваш твоите вредности дека се вистински за тоа општество. Особено па ако ги наметнуваш, ако активираш тоталитарен систем или сам ја себе си се претвориш во идол, тоа е тоталитарните системи, водачите беа идоли. Да, култови, идол, ако може да се, само да извиниш да ти одземам збор, идол всушност значи, идејата е да дојдеш до момент да земеш нешто здраво за готово и да стане цел сама за себе. Така. Тоа е идол. Така. Сега Христос вели дека не може да служиме, не да слугуваме, ти го говориме, и за тоа, да служиме на два господара. Значи, ако некој се декларира како христијанин или вели дека припаѓа на таа културолошка вредностна матрица, тогаш треба да разликува сериозно што е оно што треба да се разбере како служење на живиот Бог и како тогаш треба да го разбереме нашиот патриотизам, нашата земја, значи сите нешта што ние ги добиваме од оваа земја. Сите тие нешта се Божји. Ние викаме суровини. Од кај се тие суровини? Од каде таа вода? Сето тоа што ни доаѓа, од каде е тоа? Кога земјоделецот ќе засее нешто, тој го се моли на Господа, тоа што го засел Господа го благослови, да даде род, плод и да биде полезно. Значи, сите тие сегменти треба убаво да ги промислиме на сите нивоа. И сега треба да разбереме во себе, дали ние му служиме на живиот Бог и служејќи му на живиот Бог така му служиме на својот народ, на своите сограѓани, со кои заедно живееме на оваа земја, без разлика кои се и што се. Без разлика, тие се наши ближни. Во христијанското, под ближен ти е оно што ти е близко до тебе. Без тоа е дефиницијата. Тоа е дефиниција за ближен. Сега, дали така ќе му служиме на Бог? Или ќе му служиме на Бог низ призмата на Мамон? Мамон е феникиски идол за моќта која доаѓа од материјалните добра. И многу, многу често Мамонот, односно таа идеја, односно демонската, егоистичната, деструктивната сила која ги замајува нашите умови, знае да го пуштите отров на желба да преку материјалните добра кои ги црпиш од земјата, кои ги црпиш од својот народ, замисли? Или од туѓ народ? Не е битно. Или од туѓ, но не е битно, ги црпиш и тие материјални добра потоа ги користиш за моќ преку која ќе наметнуваш своји цели, идеи, агенди и така натаму. И на тој начин ти шириш лажни идеи, лажни вредности, лажни тенденции, деструктивни. И шириш несреќа меѓу луѓето. И бараш, повторно, да ти служат, а не да служиш. Бараш да самиот се претвараш во Бог. Таквите луѓе се моќници. Они се претварат во богови. Они се само себе, за себе наречени богови. Самите себе си се доживуваат како култни личности,
да, и бара таков однос од другите. Точно. Ние гледаме во историјата разни императори, кралеви и така натаму, како они се доживувале. Дори Цезарот се доживувал како божество. Точно. Барал да му се однесува, да се однесуваат кон него како божество, императорот. Да мисли. И сега, сето тоа во христијанството се менува, и не случајно во Источното Римско царство, кога Василевсот дојдел на власт, значи, кога ја примал круната и помазанието, патриархот Константинополски му давал едно врзопче со земја, да го подсети дека тоа е само обична грешна земја. И дека тој мандат што го добива од овој народ тука. И е поставен од Господа, помазен од Господа, за да му служи на народа. Е сега, колку е тоа успешно, так. И на тоа да се надоврзам, бидејќи Исус вика, не секој што вика Господи, Господи, во Твоје име вика правевме чуда, во Твоје име изцелувавме, вели, не ве познавам. Зошто? И потоа има ред работи кои се кажуваат, кои се еднакви на суштината на служењето. Гладен бев, жеден бев, не е битно, бев во затвор, ме посетивте ли и така натаму, и така натаму. Со други зборови, што е многу битно да се каже, е дека може би некои луѓе ке се поистоветат со вредностите за кои што Отец Ивица, јас и вие тука во ова студио говориме. Так. Мислам, декларативно ке кажат и ние сме за тие вредности. Меѓутоа, ако тие со својот живот и со се друго покажуваат дека тоа не е така, треба да се соочат со оваа изјава на Исус и да се освестат. Така што апелот мој уште поголем би бил не толку до луѓе кои можеби не нека идеолошка или смисла на зборот се поистоветуваат со нашите светогледи, дека веруваме дека Бог постои, него апелот тука исто така треба да биде за луѓе кои декларативно би рекле и ние ги поддржуваме овие така наречени вредности. Меѓутоа, ако тие луѓе не живеат така, ако наоѓаат рационализации и изговори за тие работи, нивната одговорност е уште поголема, бидејќи еднаква прво на лицемерие, и како второ, тие го рушат во корен однатре она што би требало да го наводно да го градат во името на Бог. Така, онај што го вели да не се облазните некои од овие мали. Најмал, ако значи, се облазни. Он се наоѓа на одредена позиција и наместо позицијата да искористи за служење, он ја користи за соблазнување. Точно. Кога говоревме за она на два господара не може да ми служиш, значи и Христос вели, едниот ќе го засакаш, а другиот ќе го намразиш. Така. И сега, оние луѓе кои и служат на мојта, на парата, на проблематичната агенда, идеологија и така натаму, и така натаму. Иако многу често, низ историјата се маскирале со христијанска маска, тие го мразат Христос. Тие ги мразат христијаните. Точно, точно. Значи, не говорам за христијанството како културолошки феномени, така, но Христос како вистина, Христос како светлина и христијаните како сведоштво на таа светлина, таквите луѓе ги мразат. И затоа христијаните биле гонет. Точно. Затоа што не може самата совест нивна, која веќе е патолошка, им сведочи дека тие луѓе се во состојба на само лага, на лицемерие, на измама, и тие доживуваат, иако може би никој од христијаните не ги дразни директно. Да. Но самото сведоштво на вистината во нив предизвикува проблем. И тие, затоа што имаат проблем со себе си, а тој проблем во нив потикнува состојба на конфликт со самите себе си, и тој конфликт кој ни го изразуваат со омраз. Точно, точно. Јас сум имал, и од обогорење. И сум имал прилики да разговарам со луѓе на оваа тема, кои што се декларираат себе си како христијани следбеници на Христос, меѓутоа направиле некои одлуки во својот живот, кои биле суштински поданички, така да се изразам, и всушност направиле нешто, демек служеле, трчале во нечии интереси, тешко работеле, ама се со цел да добијат некаква си лукративна награда на крајот од тој ден. И кога јас сум разговарал со нив, одговорот назад ми бил, па ова се такви времиња. И моето контрапрашање секогаш било, па кога биле други времиња? Ако го земеме Исус кога застанал пред Пилот, ако ги земеме раните христијани кои стоеле пред Нерон, ако ги земеме луѓето кои во 16 век се обидувале да кажат не може магистериската, нели, царот или магистериумот да ни уредува што ние ќе веруваме, ќе веруваме слободно што имаме во срцето. Ако ги земеме тие радикалната реформација, болшевистичка Русија, Џон Весли ако го земеме за пример, како човек кој ја спасил Англија од француска револуција практично, затоа што проповедал правда, проповедал еднаквост и проповедал вистински семејни вредности кои биле преземени, ама реално преземени. Кога тоа ќе го имаме ном, треба да разбереме дека ние не се наоѓаме во никакви посебни времења. Не постојат такви посебни времења. Времето е секогаш за тој што тврди дека следи Христос еднакво
на предизвикот кој Христос благоволил да ни го даде во таа генерација во која што сме родени. Како во Давид во, мислам дека е 17 глава, 13 глава е, 34 стих мислам дека е во Дела Апостолски, кога вика и Давид му служеше на Бог во неговата генерација и умре. Толку. Значи, му служеше на Бог, на луѓето во неговата генерација и после се упокои. Тоа, така треба да правиме сите ние. Така, интересно е, нели секојаш ние можеме да се извадиме, такво е денеска времето. Да. Меѓутоа, времињата не се променили многу. Ни случајно. Се менува само паковката, а точно, суштината секојаш останува иста. Да. Исто пред малку зборувавме за искушенијата на, на парите, на богатството, на патриотизмот, да, и така натаму. Денеска, прочитав еден текст, ми беше интересен за, еве да речеме, производител е на вода. Так. И таа вода ја пакува во одредени флашички. Меѓутоа, материјалот со кој се пакува водата е отровен, канцероген и така натаму. Има некој поскап материјал со кој може да ги пакува тие шишињата, ама тие ретко се користат. И сега може да рече некој, еве, јас сум христијанин, произведувам негли вода, што е заопшто добро, меѓутоа, ако нема совест, таа вода да ја спакува во неотровни опаковка, он прави зло. Точно, точно. Е сега, значи, прави грех. И секојаш, совест, односно Бог, кој е во неговата, му шепна во неговата совест, ќе му каже, може би помалку профит има, ама треба да го направи производот така да биде корисен за сите. И благосостојба. Господ ни сведочи преку совеста и мамонот така, да, го залажува преку шушкањето. Точно. И всушност, ние на крајот на крајиштата, сето оно што го зборуваме по прашањето на служењето е стварно дали ќе решиме да му служиме на Бог и на созданието кој тој го создал, соодветно со мандатот што ни го дал како луѓе, или па ќе се свртиме кон мамонот како еден генерички пример, так, за желбата да бидеме самостојни, сами, себе си на себе самодоволни, индивидуалисти кои всушност имаат група, ја користат масата околу себе си не за благосостојбата на масата, туку лично се издигнат самите себе си над нас. Да се одржуваат на власт. И да одржат статус кво кога ќе станат естаблишмент. И не е битно дали се тоа атеисти, дали се тоа христијани, дали се тоа будисти, не е битно. Воопшто не е важно. Значи, не се доживува народот како целна група на која треба да му се служи, туку се доживува народот кој треба да се користи, да се добива мандат, така, односно моќ, да дојдеш во позиција да станеш естаблишмент, за да после тоа тој народ го користиш како што тебе ти одговара. А се може така станува тоталитарни системи. Бог може, ако го извлечеме од неговата суштина, може да го направиме идол. Так. Црквата можеме да ја направиме идол. Се, да. Христијанството и за жал се правило и се прави. Да. Точно. Надвор од служењето, тоа станува празна, шуплива имитација. Да. Ништо повеќе. Така. Фоскула, идеолошка. Да. Така, интересно е дека живееме во такви времења каде што се илузиите, илузорността, се повеќе и повеќе добиват на сила. Так. Јас гледав еден филм пред десетини повеќе години, беше за овие што прават филмски трикови. Нели студио. И тој таму што беше одговорниот рече, ние се можеме да направиме што сценаристот и режисерот ќе замисла. Значи, доаѓа, меѓутоа на филмско платно, на филмскиот екран. Е сега, мислам дека таквите можности за правење илузија се се поголеми и поголеми денеска. Меѓутоа, суштината останува иста, да следиме совеста и она што ни е објавено во Светото писмо. Така, така. Што би можеле, еве, отецилица да се надоврзеш многу? Значи, сега, тоа, ние христијаните тоа многу често го цитираме како Христос, вели, јас сум патот. Значи, во секоја ситуација и во секое време илузијата на живењето во овој свет била таква како што е со силен капацитет и силно действие. Но мора да признаам, дури до некаде можам така, тоа е моје доживување, така да ги прифатам оние зборови Христови во кои он вели ке настанат времења тешки и така натаму, кај што љубовта ќе олади кај многумина. Ние можеби влегуваме во тие времења. Гледаме на сериозна алиенација од туѓиност кај сите од вистинските вредности од Бога благословени. И излезот од илузијата, победата над искушенијата не може да биде остварена надвор од Христос, надвор од неговото водство, надвор од неговите заповеди, надвор од неговиот принцип на духовен живот, што тој го бара од нас, надвор од таа насока. Тоа исто како кога ќе заскита човек
во шума и сега во еден момент не знаеш кај е патот. Mm, сега, фала Богу, може би имаш мобилен телефон и сега се јавуваш на некој свој пријател, он ти вика, слушай се, јас го знам патот од таа ситуација, сум бил, и сега ќе ме следиш, јас ќе ти велам кај да одиш и ти ќе излезеш од таа ситуација. Тој Христос го прави за секој од нас. Просто ни помага преку силата на Светиот Дух да излеземе од таа состебена илузија. А секој од нас се наоѓа во состебена илузија и збунетост во овој свет. Так. Многу те пропаганди, идеологии, многу нешта кои ни го замајуваат умот и те како знаат да не фрлат во густа шума во која ќе се чувствуваме изгубени. Без Христос, како ќе излеземе од неја? Не може. Меѓутоа илузијата може да биде толку голема што ние можеме да замислиме дека таму ни е убаво, каде што се наоѓаме. И многу умена од луѓето денеска мислат дека ова име е добро. Земи го Матрикс. И прашуваат Исус Христос Спасител, а што треба да ме спасиме ни? Да. Да, нели си имал такво искуство? Секако дека сум имал. Во многу наврати луѓето кога размислува за спасение, најчесто размислува всушност за нешто да се ослободат од нешто што ги ограничува, нешто што ги прави се чувствуваат непријатно, од некаква во крајна смисла болка и така натаму. Да се стигне до моментот човек да разбере што значи дека му треба спасение. Е всушност моментот во кој што е објаснет со грчкиот збор запишан во Новиот Завет, а тоа значи покаяние. А покаяние во превод значи обнова или преврат на умот. Кога умот ќе доживее преврат. Преумување. Се додека ние само однадвор доживуваме нешто и на него ние декларативно велиме дека се согласуваме со нешто. Ама однатре не сме убедени, ние всушност никаде не сме стигнале. Само ќе следиме некаква форма без да разбереме што е суштината која се бара од нас. Јас сум имал прилика на луѓе да дојдат кај мене и да ми велат, или нивни родители така натам да велат, ева син ми или ќерка ми се во тешки зависности. И оно што барам од тебе, како духовник, како човек, теолог и христијанин, да им помогнеш да излезат од тај проблем, ама ништо повеќе. Дали ме разбирате? Ништо повеќе. Значи, ние им треба Бог само да ги разреши. Од илузија и да се остане повторно во илузијата. И јас велам, па, вие сте веќе во илузијата. Не постои, нема, вие сте, живеете во таква илузија и тие вредности вас ке ве изедат во конечна смисла на зборот. Некои се по-драстични, како, например, дрогата, меѓутоа, алчноста, лакомоста, похотота се исто... Суеверието. То нашиот народ е инфициран до крајност. Страшно опасни се. И затоа, што јас би рекол, покрај многу суштинското запознавање со самата Библија, да разбереме, Покрај читањето на литература која тоа го толкува, јас исто би повикал луѓето цело време да бидат, да имаат отворени очи, да се обидат не само да следат некакви мас медиуми кои ги водат во една насока за забава, да примаме информации заради забава, заради тоа да се ослободиме од некакво или чувство на здодевност, туку да му пристапиме на светот со една целосна свесност, која во многу што ќе ни ги разори до болка сетилата, затоа што вистински ќе ги перцепираме. Ама од таму ќе почнеме и за собствената духовна, емотивна, па дури и така да кажам физичка обнова. Но ниту еден од овие сегменти не смеја да бидат цел сами за себе. Туку нашата конечна цел треба да биде таа сообразеност и тоа уподобеност со кого? Со единствениот образ Божи, а тоа е второто лице од Светата Тројца, Исус Христос, кој ни го покажа примерот, станувајќи човек, станувајќи роб, така вика во Филипијаните 2 глава. Еднаков на нас, во болка стана роб за да ни служи на нас. Така, веќе сме при крај на денешнова емисија. Останува уште едно завршно обраќање, Отец Ивица, служењето како вредност е денешната тема. Што би можеле како една завршна порака за нашите гледатели да кажеш? Во моментот кога ми го каже ова Душко, се сеќавам само пред неколку дена, еден мој пријател, така, нов пријател. Така. Ми постави прашањето. Сидеце, вика, ние христијаните носиме крст. Еве, вика, јас носам крст. Так. Да, Светото Писмо има крст, на нашите цркви има крст. Што всушност крстот значи? Так. Многу интересно. Значи, тоа е она што вика со перцепцијата. Некои работи ги прифаќаш онака, или мислам, просто ти се по дефолт, одат по некоја логика, ти си христијанин, таа традиција и тоа го ставаш без да размислуваш. И во еден момент ти почнеш да размислуваш, вика, чекај ме малце, зашто крст? Што значи ова? Што значи ова? Со која порака јас го носам овој символ? Ја велам, крстот е символ на Христовата
жртвена љубов за сите, за секого и за сета цвар, за сета твар и за целиот овој свет. Тоа е крв љубовна, жртвена пролеана за нас на крстот. Но крстот е и кулминација на неговото служење за наше спасение, за наше ослободување. За тоа е многу битен момент. За наше спасение, за наше ослободување од сатонското робство, од злото, од гревот, од духовната и телесната смрт. И му велам, така викам, како крај, како ова, синоним, кога ќе го погледнеш крстот, секојаш крстот, нека те подсетува на жртвената љубов и нека те подсетува дека таа жртвена љубов се изразува преку служење. Ако јас можам да кажам завршен мој збор во ова, би посочил на еден автор, не случајно го бирам, неговото име Сенкевич, Хенри Сенкевич, полско потекло, неодамна беше одбележена 105-та годишнина од добивањето на Нобелова награда за неговата книга «Кво Вадис». Так, и јас би ја препорачал, точно, познат писател, уште попознато дело, и јас во различни преводи може да се најде во Македонија со сигурност, а тоа го знам. Еве еден предизвик за сите што не слушаат, нека изчитаат таа книга. Таа станува збор за книга која зборува за служењето и за самопожртвуваноста на раната црква во првиот век, особено во времето на Нерон. Така што еве еден предизвик, одлично четиво, супер забава за летово, а ќе биде суштински важно да се разбере токму ова што ние денеска го дебатиравме. Хенри Сенкевич и неговата «Кво Вадис». Така, јас за крај би летна лектира. Летна лектира, да. Така, јас за крај би прочитал еден цитат од мајка Тереза, што се одвествува за темата на денешната емисија, таа вели вака: «Плод на тишината е молитвата, плод на молитвата е верата, плод на верата е љубовта, плод на љубовта е служењето, плод на служењето е мирот». Би било добро ова да го запаметиме и да извлечеме заклучок како можеме од денешната емисија, оно што може или да извлече заклучок како да биде нашето служење, кому му служиме, дали можеме истовремено да служиме на двајца господари и други дилеми, односно и насоки што ги отворивме денеска, се надевам дека бевме интересни, но и корисни за нашите гледатели и дека ќе не следат и следниот пат, а тоа е за две недели. Следната недела во истиот термин оди реприза нова емисија, а за две недели ќе одиме со нова тема, се надевам интересна, исто толку како и денешнова тема, и дека гледачите веќе ќе стекнат навика да не следат овој термин. Се разбира, мој постојан соговорник ќе биде од Цивица, тука на местото на Коста ќе доаѓаат и други гости, за да биде секоја емисија нова, интересна и поучна за нашите гледатели. Јас само, овој момент многу ми се допадна, служењето, мир. Значи, кога ние би го разбрали, тој процес на служење, сите тие предизвици со кои се соочува едно општество, социјални проблеми, економски, не знам тамо што, сите тие би се надминали. Така. И би имало мир. Точно. Тоа е. Амин за ова. Амин. Да. Така. Благодарам тогаш да ги поздравиме со Христовата порака. Мирот мој ви го давам, односно Христос ни го дава својот мир, нам, на сите негови ученици и следбеници, и се надевам дека сите што ја следија оваа емисија пресе го почувствуваат тој мир што Христос ни го дава. Амин.